Овде, ако гледате некоја фигура на човек, силуета на човек, тоа сум јас пред извесен број години, кога го работевме НАТО проектот за санација на мостовите на Коридор 10, ова е еден од мостовите помеѓу Катланово и Велес. Професорот и декан на Градежен факултет Горан Марковски со години ги храни студентите, јавноста и државата со неговата експертиза – бетонски конструкции. Ова се тие кабли за претходно напрегање, кои што се вградени во бетонската конструкција на мостот. И по децении професура, Марковски се одлучи за сосема поинаква кандидатура. И тоа? Независен кандидат за градоначалник на Скопје. Велосипедот му е заштитен знак, а зад неговата кандидатура стои граѓанската платформа Независни заедно. Води скромна кампања, а сепак уште на почетокот успеа да привлече внимание. Добар ден и од мене. Ако ваквите колосални суштества, како што биле диносаурусите, изумреле, исчезнале од ваквите промени на површината на земјата, што да очекуваме ние кои во споредба со нив сме како една ситна невидлива единка. Роден е во Скопје, во младоста бил активен кошаркар, а кајакарството му е пасија до денес. 2 години по дипломирањето работел како софтвер инженер во Лјубљана, пошто му се враќа на родниот крај. Моментално е редовен професор на катедрата за бетонски и дрвени конструкции и само што го заокружи мандатот како декан на матичниот факултет. Професоре, да беше градот студент, каква оценка ќе му дадевте? Без размислување 5. За жал мора на поправен. Зошто рековте на поправен и како Скопје вие замислувате? Па затоа што градот ги изгуби сите атрибути што го чинат град. Да не зборуваме за метропола. Скопје е далеку од метропола, далеку од европска метропола. Скопје можеше да биде многу подобро за животот на неговите жители, за скопјани. Сега не само што не им овозможува убав и пријатен живот, туку и го загрозува и нивното здравје и нивната безбедност, она што практично е најургентно што треба да се смени и што престои како прва и основна задача на идниот градоначалник на Скопје. Така. Зошто еден човек, условно кажано, би ја напуштил комотната професорска позиција, докажам во струката, за да се зафати со решавање на градски проблеми, ако евентуално победите? Да, затоа што веќе навистина не можев да стојам настрана, после толку години искуство во областа на градежништвото, после многу години мој општествен ангажман, особено во областа на струката, пасивно да наблюдувам што му се случува на овој град. Решив, ако сакате и мазохистички, да тргнам во оваа битка, за да со своето знаење и со своето искуство му помогнам на градот и на моите сограѓани. Марковски најчесто може да го забележите во реонот Буњаковец. Целиот мој живот, можем да кажеме, поминат во еден триаголник, помеѓу делот Буњаковец-Тафталиџе, гимназијата Орце Николов, каде што имам учено средно училиште, и градежниот факултет, односно Буњаковец како поголем локалитет. Моето движење најчесто е во овој дел на градот и тука се чувствувам и најдобро, нели, како на свое, што не значи дека нормално. Други активности или било какви други действија не вршам и во другите делови на градот, особено поврзани и со струката и со други дејности на моето живење. Тој им е добро познат и на трговците. Овде е една од теските кои што често пазарам, да. Добар ден, како сте? Добро, супер, волце, се. Браво, јас сум активност. 20 години најмалку. Поштен и честен човек, за мене се, за другите не. Доаѓа си пазари, здраво, не праша ни колку е, што е, само се бара по-квалитетно и тоа. Дај Боже да успее. Многу има да се поправи. Прво превозот, градскиот превоз во град Скопје, мислам дека е најболната точка. После ѓубрето да се исчисти, значи градот врие од ѓубре. Паркинг просторот, може би и тоа е на прво место. Верувате дека овој човек може да ги подобри работите? Па мислам дека ќе може. Мислам баш струката му е за тоа. Дека би можел нешто да направи урбанистички вака, да се посреди градот. Одличен човек, добро се неубаво за него. Некоја критика да слушнеме? Нема потреба критика за професорот, апсолутно. Зошто така мислите? Па го знам години муштерија тука.
Овој кандидат за градоначалник зад себе нема партиска машинерија. Затоа го нема на билборди, ниту на скапи спотови. Води главно онлайн кампања, а за тоа како да се представи пред граѓаните, користели вештачка интелигенција. Мојот билборд е во джепно издание. Тоа е мојот билборд со кој што се рекламирам. Тоа е една моја стрип интерпретација како ChatGPT ме замислува во стриповска варијанта, а од задната страна е објаснувањето од ChatGPT зошто би гласало за мене. Така што на овој начин се обидувам да станам повеќе видлив во јавноста, немајќи пристап до оние медиуми кои што тоа многу полесно го овозможуваат. Поради најавата за дожд, Марковски мораше да го прифати нашето барање со автомобил да отидеме кај неговиот најголем адут – мостовите. Два моста стојат блокирани. Тој е проектант на двата последно изградени моста на реката Вардар во Скопје. Овој на улицата Љубљанска и уште еден Михајло Апостолски во аеродром. И двата се уште чекаат да бидат пуштени во употреба. Поради нерешени експроприација на имотот на едната страна од мостовите, тие се уште не се пуштени во употреба, за мене од нејасни, неразјаснети причини, тоа толку долго се влече и за жал нивната употребна вредност во моментот е нула, никаква, но се надевам дека во следниот градоначалнички мандат тоа брзо ќе биде разрешено и дека мостовите конечно ќе профункционираат. Мостовите се важни, вели Марковски, за сообраќајниот крвоток на градот кој се гуши во сообраќајен метеж. Го прашавме и за неговата визија за јавниот превоз. Единствен кандидат сум во однос на сообраќајот на Скопје, кој преферира да се дестимулира сообраќајот, односно користењето на патничките возила, а тоа може да се постигне со намалување на јавните паркинг простори, со намалување на проточноста на улиците, односно особено големите булевари, што истовремено ќе придонеси за поголема безбедност на учесниците во сообраќајот, ќе го намали загадувањето, но паралелно со тоа треба да се понуди квалитетен јавен сообраќај, кој што ќе биде алтернатива за патничките возила. Што значи квалитетен јавен превоз? Тоа значи предвидлив превоз. Прво, на електричен погон, да не врши никакво загадување на воздухот, кој и онака не е загаден, да биде предвидлив, точно се знае распоредот на возниот ред и да биде на соодветно ниво, значи чисто, уредено, климатизирано и така натаму. Во тој Каде случај би го сместиле во овој сообраќајен теснец? не е лесно, секако, меѓутоа со добра организација на линиите може да се искористат широките булевари како примарна сообраќајна линија за Скопје, а попречно на нив да се воведат помали автобуси или минибуси кои граѓаните од тие населби ќе ги носат до примарниот линиски сообраќај. Мислам дека на тој начин, заедно со воведување на електрични такси возила, исклучиво електрични такси возила, кои би користеле субвенционирана електрична енергија за полнење на своите батерии, ќе имаат прифатливи цени и на тој начин ќе ги релаксираат скопјани од задолжително користење на своите возила. Освен сообраќајниот колапс, градот се почесто и во комунален колапс, да речам. Да. Што предвидувате во овој сегмент? Нема друго решение освен селекција на отпадот. И тоа почнувајќи од нашите домови. И тука мораме да ја смениме навиката и тоа треба да биде на некој начин субвенционирано, да луѓето почувствуваат и финансиска полза од тоа, меѓутоа колку поселектиран отпад стигне до последната депонија, која и да е таа, толку полесно ќе се справиме со сметот. Не можеме во 21. век проблемот со сметот да го решаваме како во почетокот на 20. век. Но колку и да селектираме дома, отпадот на крај ќе заврши во иста депонија, на едно купче. Не смееме да имаме иста депонија. Значи, Што предвидувате во мораме тој да дел? направиме така наречена нова дрисла, современа дрисла, која што ќе го прифати селектираниот отпад, дел од него ќе го искористи за производство на енергија и сосема мал дел ќе биде на вистински отпад кој ќе мора да се остави со тек на време да се уништи. Дел од јавноста ви забележува на независните кандидати дека постоите само за да ги расцепкате гласовите на одредена политичка партија. Конкретно ќе бидам за вас, се вели дека
се кандидирате за да го осладнете СДСМ. Колку има вистина во ова? Па нема ни трунка вистина, дури како да кажам, ми делува малку и смешно сето тоа. И препорачувам да не се троши енергија во истражување со кого сум поврзан, не сум поврзан со никого. Поврзан сум само со градот и со желбата да помогнам со сето свое знаење и умење, со она искуство што го имам стекнато во текот на мојата работа, секако и знаење и желба да помогнам на моите сограѓани да тоа не доведе до еден поквалитетен живот. Жал ми е кога гледам Скопје во каква ситуација доаѓа, дека е далеку од еден вистински град, за метропола да не зборувам. Професоре, почна да врне. Каков символ е за вас дождот? Па вика дека е берикет, така што ќе видиме на 19 дали тоа ќе важи и во овој случај. Благодарам. Молам.